Решивме една игра да направиме, прашања и одговори, чисто да не запознаете малце поише, ама да видовте дека сме тешки дилајли. Прво прашање. Што би направил ако ти дадат 1 милион евра, ама мора да ги потрошиш за 24 часа? Би земал некои недвижности, брат, и еве тука позади ова некоја бесна кола и би ги барал другарките на Марија кај се. Добро, ако можеш да Погласно, погласно. Можеш да вечераш со некој човек, жив или мртов. Кој? Со мртов. But what the hell, boy? Абе, со кого? Па со мртов човек, брат, со жив би можел кога сакам да. Со кој од тие? Па, абе, човек, мртов е, брат, што ти мења? Човек. Знаеш, оно. Со Ферус, он е мртов? Да. Ферус Мустафа. Ако твојот живот беше филм, како би се викал и кој би те глумел? Би ме глумел овој, како се вика што го глуми у Skyfall James Bond, овој истиот што глуми 100 пати James Bond? Не знам, тој стариот. Така? Да, бе, брат, му ебам матер, не знам како се викаше. Не знам, брат, како се викаше човекот, знаете, тој убавиот, плавиот, со плави очи, само тој има коса, ја немам. Ама тој би ме глумел, брат. Добро, што мислиш, каде девојките За затворените базени? Мислам све најдобро нека се отворат, да се бањаат луѓето. Што, кого што мислам? Што мислиш дека најмногу девојките грешат кога се обидуваат да заведат машко? Брат, мисла дека сите машки се наивни, а се, што сме глупи, брат, створења, јеби га. Така да, не мислам ништо, брат, не сум јас по таа тема, брат. Што би рекла таа, слаб самоубиц. Јас сум поише по По машки. Да. Да. Не, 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 по машките се, брат, по машките се.